Владеачката партија ВМРО-ДПМНЕ денес го распиша огласот за избор на претседателски кандидат за претстојните избори кои ќе се одржат на 13 април. Јавниот повик за приложување кандидатура за Конвенцијата за избор на кандидат за претседател на Република Македонија, што ќе се одржи на 1 март, е објавен на веб страницата на партијата. Според јавно соопштените критериуми, кандидатите треба да ги исполнуваат уставните услови за извршување на функцијата претседател на Република Македонија, да се членови на ВМРО-ДПМНЕ или поддржувачи на политиката на партијата и да се наоѓаат себеси во ставовите на ВМРО-ДПМНЕ за државните и националните прашања. Сите заинтересирани кандидати од денес па до 26 февруари ќе можат да ги поднесуваат своите кандидатури и ќе имаат можност на сопствено претставување и претставување на своите програми пред 1300 делегати на конвенцијата. Секој од делегатите ќе има право на глас и со тајно и непосредно гласање ќе биде избран кандидатот за претседател.